Осврнувајќи се на опозицијската партија, Пендаровски истакна дека тој никош не помилувал и нема да помилува криминалци и дека ВМРО да помане, уште како опозиција покажала дека не толерира слобода на говор и медиумско изразување. Јас не сум Ѓорги Иванов, тој помилуваше криминалци. Јас тоа никогаш не сум го направил и нема да го направам, кажа Пендаровски на денешното представување пред граѓаните, зборувајќи и за својата програма. Почитувани комановчани, првиот круг на 24-ти овој месец ќе биде исклучително значаен, затоа што тогаш ќе се отсрта колкава е таа Македонија, колку бројни се тие македонски граѓани кои сакаат да видат Македонија и понатаму како една нормална, стабилна и интегрирана држава со светот и со Европа. Ако на 24-ти направиме масовна политичка мобилизација, јас ви уверувам дека ќе биде само обична екзекуција да го завршиме процесот на 8 мај. Затоа ве замолувам сите масовно на гласање и за окружување на бројот 1 на 24-ти и се разбира второто полувреме да го дозавршиме и мечот да го добиеме на 8 мај на двата избора. Во својот говор во Обштина Центар, Гордана Сљановска-Давкова одговори на прозивките од против кандидатот Стево Пендаровски и му порача: замислете, јас сум немала план, а тој имал план. Па, еве го канам, ке почнеме сега серија на дебати околу програмата за областите, што се најважни. Нека се приклучи Стево Пендаровски, па нека даде свој интелектуален придонес во тоа. А на граѓаните, Сљановска им порача дека на државата е потребен председател кој не се плаши. Ќе направиме се за најдобрите да бидат на најдобри места. Значи, награди, признанија кај најдобрите треба да одат. Затоа и најважно е најмладите и младите да ги задржиме, да ги учиме на критичко мислење, да ги учиме на бунтовно, на бунтовни ставови. И многу пати велам, не сакам да бидам обкружена со обожаватели, сакам да бидам обкружена со критичари. Тие ме тераат да мислам побрзо, тие ме тераат да ги решавам дилемите, тие ме тераат да менувам некогаш ставови. Значи, до консензус и единство може да води само председател што е реализиран, тука и надвор. Кандидатката за председател од Левица, Билјана Ванковска, на денешното представување на програмата излезе од рамките на домашната политика и се осврна на случувањата на Блискиот Исток, кој па ги поврза со однесувањето на незините против кандидати за виловодно во однос идните здружувања на земјата со меѓународни партнери. БРИК се уште не е формализирана меѓународна организација, меѓутоа јас велам не штети никому да ги развиваме односите со тие земји кои очигледно се насочени кон изградба на нов меѓународен поредок. Ќе треба време за тоа, меѓутоа ние треба приклучок да фатиме. Ние не можеме да се држиме настрана како да тоа не е засега. Таму се земји од Етиопија до Емиратите, Кина, Русија и така натаму, да не набројам Латинска Америка, земји кои се во фаза на консолидација на тоа свое здружување, со многу разлики, со многу проблеми. Меѓутоа, мислам дека местото ние со едно око да следиме, што се, да кажеме тука сме и ние имаме интерес да видиме каде светот се движи во еднина. И Стефчо Акимовски сериозно е доживува заканата од војна на Блискиот Исток. Од Прилеп одлучи да ја прошири својата програма и навести дека треба се вооружува државата со оглед дека надвиснува безбедносна закана на тлото на Европа. Под хитно да се набавува оружје, да се набавува муниција, под итно да се зголеми сточниот фонд, да се зголеми производството на храна, да работи конзервната индустрија, да се обезбеди храна за живината, за целата стока, затоа што ако дојде до една сериозна војна на тло на Европа, тоа значи дека ќе бидат затворени сите граници, ќе се запре извозот од секоја држава и ќе дојдеме во многу слична ситуација како она кога беше ковид кризата. Одговорни субјекти, одговорен председател на Република Македонија мора да ги има во предвид сите овие аспекти и мора државата да ја подготви за евентуално најлошото сценарио.
Армен Таравари од коалицијата Вреди сосема спротивно од милитаристичките пристапи на дел од неговите колеги кандидати. Се одлучи за велосипед и тргна на тура со подмладокот на партијата да ги забележи за памет и реши нивните проблеми доколку стане председател. Денеска малце поинаква кампања, кампања со помладокот на Влен од огранокот во Врапчиште. По нивна иницијатива денеска со велосипеди ќе се возиме по одредени патеки кои што се многу атрактивни во оваа зона. Се надевам со нив ќе зборуваме за нивните проблеми, потешкоти, што им значи на нив и што им е битно за следните 4 години во следната влада кај што ќе биде и Влен. Исто така, ако се видиме и си други граѓани на во овој крај, би разговарали за председателската програма и кампања. Правда и право, слобода на говор и медиуми. Максим Димитриевски се позиционираше во градскиот парк во Скопје и најави дека сите овие аспекти ќе ги подобрува, но откако ќе победи, па ќе формира специјален тим. Немаме праведна држава, а според извештајот на Светска банка, Македонија е со најнисок економски раст и развој во целиот регион. Јас од позиција на председател на државата, во рамки на мојата програма, првенствено ќе предложам формирање на специјален тим, кој што ќе изгради специјална стратегија за борба против корупцијата и организираниот криминал во државата, а дополнително во едно од подглавијата на таа стратегија секако ќе биде и делот за анализа на сите издадени концесии од страна на државата кон сите концесионери и кој колку тоа и плаќа на Македонија данок и дополнително такса за експлоатација на рудните богатства на државата.